Се финализираат техничките детали околу овогодинешната манифестација Пастрмалијада. На добро познатата локација кај кружниот тек кај градскиот стадион ќе бидат поставени околу 30-тина штандови, но и тезги, каде што локални уметници ќе може да ги презентираат своите изработки. И годинава цената на познатиот штипски специјалитет останува иста. Со оглед на тоа дека секоја година имаме договор да имаме пред се квалитетна понуда и квалитетна пастрмалија за нудење на нашите гости, 120 денари ќе биде, значи популарна цена, со тоа што утврдена и грамажа, и форма, и грамажа на месо, грамажа на тесто, со кое што практично сите треба да се придржуваат, за да немаме проблеми во смисла на квалитетот на пастрмалијата што ќе се нуди. На терен ќе има засилени контроли, а од општината повикаа угостителите да не импровизираат. Така се договоривме, да немаме импровизација, повеќе шатори, оние нови типски што ги имаат сите, добро уредени, брендирани, за да можеме да се представиме во вистинско светло, бидејќи не станува збор за манифестација која што се одржува само за нашите граѓани, односно за Штипјани, туку малку пошироко, бидејќи имаме најави, како и секоја година, од соседните држави за организирано доаѓање и посета на Пастрмалијадата. Колку ќе чини овогодинешното издание на Штипската Пастрмалијада, засега организаторите не откриваат, иако се шпекулира дека за настапот Северина ќе добие хонорар колку двегодишни претседателски плати. Најголем дел од сумата ќе ја плати спонзорот, а општината ќе партиципира со 2,5 милиони денари. На 21, 22 и 23 септември ќе настапат Влатко Стефановски, Ван Гог, Северина, Амадеус Бенд и познати имиња од македонската естрада.